ама навистина се препознава дека е музика од тиквешијата, нешто поинакво од колку да сега што се не ги имале нашите гости. И веднаш има и коментари на Facebook. Николче Талевски вели рамно велешко. Значи бара некоја желба, рамно велешко. Да. Има и други кои што се приклучени и сите се препознатливи. Препознатливи музичари кои што учествувале во нашата емисија Музички филиграни. Е, сега ја сакам да ве запрашам, бидејќи за прв пат имаме виолина во нашата емисија во Музички филиграни, да. Дали е виолината препознатлив инструмент за тиквешијата? Или пак вие како група сакате да ја има виолината затоа што навистина е знак на тиквешката музика? Знак не само на тиквешијата, на цел, односно Велес, Битола, виолина Охрид, али во тиквешијата посебно беше специјално. Сега во последно време само се кулае. Само оне виолини во тиквешијата. Јас сум единствениот што свири челгијата у стилот на ритмот на македонскиот ритм и на мелосот. Имаме посебен мелос, посебен стил на музицирање, посебно песни. 50 и кусур години свира он виолин. 50 години. Двајца заедно имате 100 години музички стаж. Јас и он. 100 години. Е, лако, ако го тариме, тука стои... Стои мили. Повеќе од еден век. Повеќе од еден век. Рековте македонска чалгија, пошто се разликува од турската чалгија, бидејќи тоа е сепак специфика на... По стилот, по стилот. Секој град си има свој стил. Ниспе се, музичарите, сите слушатели знаат, пратат. Кои се музикални, не сакам да кажам. Односно, чекај да кажам, јас и ти реков, кога зборевме за виолината, виолината во тиквешијата, односно јас што свирам и мојот татко што свирал, се разликува и муфтарот, и да не испомнуваме доста, нели, ако го спомнуваме многу работи. Кај нас е специфично пуштањето. Завршувањето на песмата и на ворот, и пуштанка. Несватлива работа за слушатели. Што значи пуштанка, обясни мојот? Пуштанка да значи кога ќе заврши песмата, да ворто се разигра, да има продолжено ворот, да се играе, да го испотиш човек. Да. То не е, тоа го нема, они завршуваат со песмата, завршуваат и завршува се, ето, нели? Кога завршува песмата, е тоа. Музички филиграни. Слушате Музички филиграни на Радио Бела. Thank you.
да се подсетиме, драги слушатели, значи ја слушате емисијата Музички филиграни, која се емитува на фреквенција 96,8 FM и на радиопорталот radiopela.mk. Нашите телефони во студиото се 048-550-745 или 077-564-555. Кавадарци е познато по виното. Кавадарци е познато по убавата песна, по убавите тиквешки рефрени, али Кавадарци е познато и по тајфата на дулот. Вие сте препознатливи многу и по убавите кавадарички свадби што се прават, и не малку понеобични од нашиот крај. Е сега, имате богат репертуар на песни, не знам, јас се чудам од каде ги пронајдувате тие текстови на песните. Збори, ај нешто посебно да ни откријате за тоа. Со мелодиска линија и убави песни. Па, да ви кажам, јас како најстаре, да. Моето искуство е многу големо и многу со тие чалги и со уште татко ми свиреше и чквало, тон швери, да го спомнам, Бог да видал во нашата куќа со виолината и ми препорачувал дека јас ќе бидам добар виолинист, ќе тегнам многу далеко. Мислам, далеко во нашиот домен, во тиквешијата. Ние можевме да направиме многу работи, меѓутоа во тоа време ги немаше овие студија, портабли, мортабли, шо викаме ни по кавадарички да се изразам. И така да бевме, из Македонија не познават, бевме со Чалгија Добра, со брајчета тие домчевци, после мојот татко, јас наступив како осмо деленец од Чалгија, со Муте, со Назир, со Чичко Јело Маренец, со првен. И така да имам после многу големо, многу, многу големо, с многу свадби се свиреше и од секоја свадба извлекуваш по нешто. Музички филиграни. Слушате Музички филиграни на Радио Пела.
muzički filigrani. Slušate muzički filigrani na Radio Bela. За утекрешијата е он број еден, а он свире со Спасе, со Владко, по Струга, по Огрицу, најдобрите музичари. Кој свире некако, он си свире... Традиционално, кларинетистите, саксофонистите, сите свире. Ама теквешкото, он најногу не го е. Може и у филхармонијата да свире, тоа слободно може да кажа. Ја сакав да кажам само за теквешкото, он е меѓу најдобрите кавадарци. А за нас... Али во Индина ќе ви види лојален тој во... Новава група. Балечко е балечко. Не јаде, не јаде. Бравос. Прашање за Джан Базо Фенма. Како вокал... За лојалност, молим те. Молим? За лојалност. Да, да. Молим те. Како вокал, дали во твојава долгогодишна кариера имаш некоја твоја омилена песна што те подсетја на нешто? Еве, пример една ќе би за издвоил, ја најдов. Песната «Одам, одам» Не се оди. Не се оди, интересно. Ми е седам, седам, не се седи. Дали може едно рефренче, малку со групава да ми... Одма како не... Не, многу провокативно праше. Меѓу омилените песни... Како говори, че провокативно. Меѓу омилените ваш, Тони, фала ти на прашањето. Меѓу омилените песни, тога што тоа време млад како овој дечко, вриш, знаеш како свириш, секаде патуваш, одам, не се оди, седам, не се седе, и така, и ми истекна така у тоа време. Чија е таа песна? Негова, моја, моја, јас, од мене слушнаја сите. Негова авторска песна, негова, одам, не се оди, седам, седам, не се седе. Друго да ти кажам, друго да ти кажам, тоа не за, молим, за вокал е тоа години свириме заедно, ево, стареме и заедно, а он не се залиптавил гласот никога. Музички филиграни. Слушате музички филиграни на Радио Бела. Oh,
Музички филиграни. Слушате Музички филиграни на Радио Бела. Ова е него збомнов младо дете, нака најдобри бубњар. Добар бубњар, не меѓу најдобрите, ама свире со Нели Тиреков групата. Со не, со сите он може да свире. Ја тврдам дека е меѓу најдобрите бубњари. Најдобар бубњар, ама со таа група се свире. Музички филиграни. Слушате Музички филиграни на Радио Бела. Музички филиграни. Слушате Музички филиграни на Радио Бела.
музички филиграни. Емисија која ви нуди промоција на вашата музичка група Музички филиграни на Радио Пела. Секој четврток од 20 часот, реприза во сабота и недела во истиот термин. Следете не на Facebook Радио Пела 96.8.